Со задоволство и радост можеме да кажеме дека општина Прилеп и јавното комунално претпријатие Комуналец ќе бидат корисници на уште едни средства кои доаѓаат од Европската унија и европските фондови, со што покажуваме и докажуваме дека општина Прилеп на ниво на Република Македонија представува лидер во користење на средства од ЕУ фондови и од другите фондации странски кои што се присутни во Република Македонија. Овај пат на вистина средствата се добре дојдени за функционирање и работење на јавното комунално претпријатие Комуналец, кои што директно ќе бидат поврзани со зголемување на ефикасноста во работењето на комуналното претпријатие и секако уште поголема заштита на животната средина. Станува збор за ИПА програмата, трета компонента, прекугранична соработка, каде што вредноста на овој проект изнесува некаде околу 10 милиони 675 илјади денари или во превод околу 175 илјади евра. Во овој проект се офатени 3 општини од Република Македонија, и тоа општината Прилеп, Велес и Свети Николе. Офатени се 2 општини од Грција, и тоа една од општините од Солун, Тера Маикос и општината Халкидона, како и Универзитетот за технолошка преработка од Солун. Значи, тоа се сите вкупни корисници на овој проект. Делот кој што ќе припадне на Прилеп, кажав, е 175.000 евра, корисник јавното комунално претпријатие Комуналец. Станува збор за набавка на машина, компостара, која во многу ќе придонесе за подобрување на ефикасноста во работењето на фабриката, која што е туку започната за преработка на отпад, секундарна селекција и комплетни инфраструктурни работи средување околу таа фабрика. Ние и понатаму продолжуваме, како јавното комунално претпријатие и другите комунални претпријатија и другите јавни институции од градот, како и локалната самоуправа, да ги пратиме сите овие повици на Европската унија и достапните фондови од Европска унија, да аплицираме и со тоа да придонесеме вака да добијаме некој проект кој што во многу ќе подобри работењето на предпријатијата и ќе зголеми квалитетот на живење на сите наши сограѓани. Зошто е Прилеп лидер во користењето на средствата од Европската унија и сите достапни фондови? Затоа што досега искористувањето на овие средства изнесува овие 12 години преку 50 милиони евра и десетици успешно реализирани проекти, со што на вистина Прилеп прераснува во еден модерен и европски град. Како што кажа градоначалникот, ова е трета компонента од ТИПА, кој што на некој начин ние аплицирахме до тие фондови, го препознаја проектот позитивно и ги одобрија тие средства 175.000 евра, кој што на некој начин во третата фаза, компостарата, ќе не биде дел од финансискиот дел да го затвориме, пошто ние на некој начин тоа сами го финансираме. И првата фаза, примарната селекција, која на крај, која ќе заврши 2017 година, ќе кошта 1 милион евра. Секундарната селекција, која моментално се работи, таа ќе кошта 2 милиони евра и на крај компостарата 2 милиони евра, кој што рачунаме сите овие процеси, дека се надеваме, ако сето е нормално се одвива работа, дека ќе заврши крајот на 2018-2019. Со тоа Прилеп ќе добие центар за управување со отпад, кој што на крајот ќе биде нулта отпад. Сета таа суровина ќе се преработува во суровини за секундарни суровини кои ќе се продаваат на пазаров, додека компостарата ќе произведува финален производ компост и на некој начин и старата депонија наредните 4-5 години ќе се преработи преку ова фабрика, тоа е секундарната селекција и компостарата. Значи, пошто знаеме дека отпочна градбата на секундарната селекција, јавното комунално претпријатие има откупено 40.000 метра квадратни во близина на самата депонија, значи таа ќе биде скоро залепена до секундарната селекција, која што при преработката на секундарната селекција си органски материјал ќе се носи во компостарата. Меѓутоа, ние ќе прошириме проектот во приватната селекција да сите ресторанти му поставиме по нови садови за органски, кај што и директно од самите ресторанти на фабриките кои има мензи, ќе оди органско во таа компостара, кој на крајот таа ќе произведува финален производ компост кој ќе се продава на пазар. Точно со овој проект Прилеп
преку јавното комунално предпријатие докажа дека ќе отвориме само со овој проект преку 200 нови зелени работни места, кој што цел проект економски е одржливо самото работење, тоа е на бенефитот и сите финансии ќе останат во општина Прилеп. Вработувањето и финансиите кои што приликом некаде ако се носи материјал ќе се трошат во други општини. Со ова Прилеп, ако го затвори за 2 години, ќе биде единствена општина, не само на ОПДО, кој што самата примарна селекција го селектира и го продава суровината како суровина, да не кажам 100% нулта отпад, че нема потреба да депоне. Минатиот четврток во Солун, значи се одржаа прелиминарни преговори за овој проект. Присутни бевме сите партнери. Она што ни беше посочено конкретно за Прилеп, нема воопшто некои големи забелешки, за разлика од останатите партнери. Препознаа во нашиот проект дека одиме на она што го пропагира Европската Унија во последниве години, тоа е нулта отпад. Продолжуваме понатаму, подпишувањето ќе биде на крајот на јуни. Проектот за компостара треба да отпочне најдоцна до септември. Она што го препознаа во нашиот проект е желбата и континуитетот кој Прилеп го држи сите овие 6-7 изминати години во селекцијата на отпад. Ке не поддржуваат и понатаму, гледаат дека нашата општина се стреми кон тоа да немаме отпад, поточно да имаме нулта отпад за депонирање, што ќе добијат граѓаните во иднина. Граѓаните ќе добијат иста сметка, ќе ни помогнат нормално во селектирањето. Ние нормално ќе возвратиме со инфраструктура која што редовно им се доставува на граѓаните. Подстрек и поттик ни дадоа да аплицираме и понатаму, веќе следува од септември аплицираме повторно. Наша идеја е да влеземе во делот на дробилка за градежен шут или она што конкретно го мачи целото стопанство во нашиот град, а тоа е текстилот, отпадот од текстил, кој што е во големи количини. Сметаме дека ќе одиме на проект да градежна дробилка или машина за рециклирање на текстил. Значи, зависно пак консултациите и со нашите консултанти ќе продолжат и понатаму.